она уж главка. Кажа тебе и прошлеку, знаешь ли, как Сузомо, тико бешь. Пипне му панталоне то но кос, а сега, что е, камбур. Ама браво, но те каче не тико. Па я мисли, па неко бош ќе отини сиде му стопанството на работу, да мирнем од него и онда мирне од мере. Од она работа у стопанството, зашо един меджак да копам, копам, па се обрнем кај гледам по пато иде некој. Викам, Боже, кој па ме арестата дојде толку рано, ја од моја побего. Што че, оно бригадиро. Пено, ела моме да поседимо малко, ела да си продумаме нешто, ела. А не могу, копам. Ела моме, ела. Оти до седо при бригадира ти он. Пено, да ја те пипнем за колено, извинјавајте, може да видите нешто. Да пипнем за колено, ќе ти дадем 50 лева. Ко ќе ми дадеш 50 лева, бре, муж ми ќе му тепа дома. А бре, дај бре, пено, па мисли, па му дадо. Плати ме за колено, даде ми 50 лева и продолжиме да говориме. Поговориме, пено. Дај, ја дедемо се 50 лева, па ќе те пипнем за баджак. Па ме улови прашнякът за баджако. Удави ме муч, ајде, даде ми 50 лева. Па е помрдаме, поседеме, аресам и на нега пи на мене. И вика, ајде, пено, дидеме у долинуту там да си измиемо руцете, да се... Оти дом у долинуту, оно вода има, монка ме зграпчи, като орал пиле. Па си направи ќе. Ништо, одвлече се, ојде си, ја... Остало да копам. По едно време иде друг се бомбе. Убав. Пено, ела му ме. А не могу. Минували бригадиро. Па те сега се отиде. А даде ли ти авансо съм ти пратил по нея. Леле, жени, леле, с моју муку чудо работимо. Извинявайте. Певческа група при Народно читалище Иво Войвода, село Долна Сетирна, на Радка Савчева. И на Василка Кирилова. Благодаря за участието. Живи и здрави, заповядайте. На всичките.